ПДП секогаш била ангажирана за создавање на едно мултиетничко и мултиконфесионално општество, кое би се одликувало со висока политичка, меѓуетничка и меѓуконфесионална толеранција, како што би требало да биде Република Македонија. За жал, многу настани кои ја символизираат етничката и верската нетолеранција ни даваат на знаење дека Македонија веќе не е оаза на мирот, како што имавме прилика со години да се гордееме, но полека таа се претворува во оаза, односно во џунгла на индивидуална, семејна и колективна несигурност, каде не само имотот, туку и личноста, и семејниот мир и интегритет се тешко загрозени. ПДП смета дека и во секое модерно општество, посебно во мултиетничките општества, насекаде во светот, за жал, може да настанат и настануваат ексцеси, тешко и трагични настани меѓу припадниците на етникумите во тие општества. Тие настани не смеат да се идентификуваат како атак на еден етникум кон другиот. Правдата не треба да ја делат несовесни групации со предизвикување на вандализам, напади и запалувајќи објекти и создавајќи страх кај недолжните граѓани, како што е случајот овие денови во Ѓорче Петров. ПДП ги осудува овие вандалски напади и апелира до соодветните државни органи да ги превземат соодветните мерки против сторителите на овие тешки инциденти кои имаат за цел влошување на меѓуетничките и меѓуконфесионалните односи.